Добар ден, почитувани представници на медиуми. Денеска, еве ве поканив, имаме еден, не е свечен чин, меѓутоа, денеска е камен темелник на партерното уредување на затворениот базен, односно изградба на рекреативниот летен базен, заедно со партер, заедно со пропратни објекти, тобогани и ресторан, ски дел, односно стачионици, се оно што ќе биде комплетен дел од завршување на базенот. Значи, денеска се поставува темел, темелна плоча на базенот и се надеваме дека овој анекс и дополнување на дозвола за градба за партерно решување рекреативниот базен со придружни содржини ќе биде завршен по некои наши видувања негде најкасно до 15 јуни. Значи, тој термин од 15 до 25 јуни во летниот период да биде пуштен со работа. Зборуваме за рекреативниот базен, а за затворениот базен по некои наши предпоставки е дека ќе биде пуштен 5 јуни со отварањето, тоа е наша заложба. Имам сознание од изведувачите дека може да се помени датумот негде до средина на мај. Сега внатре ќе направиме репортажа и околу изградбата на базенот. Сакам да истакнам дека овој базен ќе е во површина на 550 квадратни метри со 200 можни места лежалки, места за посетители. Така да во летниот период ќе имаме место да нашите граѓани имаат рекреативен дел, ќе има угостителски објекти, стачионици, сите стандарди на таков мал аквапарк или рекреативен базен. Вкупната сума на инвестиција затворениот базен со дополнување на техничките решенија кои беа во токот на градба, кои се гради повеќе од 3 години, е негде околу нешто испод 200 милиони денари, значи заедно со партерот, негативниот базен и сите содржини што ќе ги видите сега внатре. И представува задоволство да после 3 години, 3 и пол години, од средствата на граѓаните, од буџетот на општината, значи тоа се пари на граѓаните, рекомано, без никаква подршка од било кои институции на државата или меѓународни или донатори, ние успеавме да доеме до некаква завршица во завршување на долго очекуваниот овој проект. Сега ќе ве поканам да направиме разгледување на досегашните завршените работи, ќе го видите градежниот дел, угостителски одел, односно комерцијални одел, технички одел, исто ќе ме погледнете, имаме најсовремена техника во однос на затоплување. Значи имаме три генерации на затоплување, имаме сончева енергија, имаме гасна енергија, имаме климокомари кои од пареата прават струја, значи од три начина на конверзија на енергија. Имаме најсовремена опрема за техничка и технички обработка на вода, значи ќе има озонска обработка на вода, нема да има хлорирање, така да ставиме техника која е трендовска, која е најмодерна и која во моментот дава најголема сигурност за квалитетот на водата и за најисплатливо економско затоплување на самиот базен, со што мислим дека ќе има економска исплатливост во натаму едно стопенисување. Комерцијалниот дел е завршен во фаза на карабина. Он нема да биде пуштен во употреба. Најверојатно ќе биде спортски хотел, угостителски комплекс, каде ќе имаме шанса во нашиот град. Имаме еден помодерен хотелски комплекс со негде околу 50-ина легла, ресторан, спортски продавници доле во приземје. Можност во иднина да се направи во подрумскиот дел, ќе погледате вие спа центар, меѓутоа за тоа ќе тражиме јавно-приватно партнерство, може би концесионирање, а зависно од политичката волја на Советот, да партиципијенти во Советот, може да иде и на комплетна аукција на продажба. Значи, комерцијалниот дел нема да биде пуштен во употреба, ќе биде само пуштен јавниот интерес, тоа е затворениот базен, рекреативниот базен, партнерот, тоа е јавен интерес за граѓаните. И сакам да истакнам дека паралелно со отпочнувањето на припреми за пуштање во работа, ќе биде отпочнато и санација на паркингот, изградено мало паркче во околината на базенот,
дислокација на сите овие стари камиони е отпочната процедура. Сите овие градежни фирми кои имаат заземено простор до крај на април ќе бидат дислоцирани и трнати, а овие забавни паркови кои се дадени без дозвола на локалната самоуправа имаат донесено решение за окунување до крај на месецот април. Така мислам дека ќе имаме услови и да го рехабилитираме јавниот паркинг простор и да ја уредиме зелената површина која е негде во големина, ќе има мали фонтани, ќе има мала, така е направен идејно проект, ова едно како летна, летен антриум или амфитеатр, че мало така за некакви мали цели, нешто ќе биде делот према училиштето. Тоа ќе биде во тек на летниот период и есенскиот период, со тоа ќе го направиме целиот комплекс интегрален и се надеваме во идина дека со добивање на својство на владение во спортската сала, бидејќи ние имаме некој горичко право, меѓутоа има некои договори, знаете, многу сме пати зборувале, следната етапа ќе биде реконструкција и рехабилитација на спортската сала, а најавувам дека за имам сознание од мојот помошник во секторот на комунални дејности и урбанизам, Момчил Левенски, дека од понеделник ќе отпочне на оној дел изградба на две тениски игралишта кое ќе биде поддржано од млади спорт. Две од тениски игралишта. Кој е стакени базенот? Базенот во моментот општината Кумана е собственик со преговарање, договарање со едно од јавните претпријатија кои имаат можност за таква дејност, ќе биде доделено на нивност, бидејќи ние немаме служба за може да го стопарисуваме, некој од јавните предпријатија ќе го добие чес или обврска да стопарисува со овој базен. Јас се надевам дека базенот ќе биде поддржан со буџетска поддршка од буџетот на општината за негово одржување, поради тоа што нашата програма предвидува да сите училишта имат добијат определени број на сати за примање на децата, така да најголем процент од искористеност ќе биде за школските, училиштите, клубските спортови, а ќе има еден тајминг за граѓанството за рекреација. Така да, за да има своја оправданост, ќе мораме од секторот образование и секторот за спорт, фондацијата преко нив да направиме, може и да биде дел од ова приказка и фондацијата за спорт и култура, да активноста и употребливоста на овој јавен објект биде целосно исполнет. И за кога е предвидено да заврши изградбата на отворениот базен? Па кажам, значи, нашата прогноза, многу пати прогнозите не се поистоветува со можностите на теренот, имам некакви гаранции од изведувачите, дека негде од 15 јуни до негде 25 јуни, значи тоа се негде зададени можни термини со техничка употреба да го пуштиме и отворениот базен. А затворениот, апострофирам, правиме напори за 5-6, може би, ради некои технички проблеми, отворениот ќе биде измеѓу 20 и 25 мај и некоја символика за младите.